Со долгорочни планови да стане највредна луксузна марка автомобили, Мерцедес реши да го раздвои својот асортиман во три сегмента. Акцентот е ставен на поскапите изведби и модели, од кои основните ќе бидат издвоени со таканаречениот влезен луксузен сегмент. Ќе ги има само четири и тие ќе произлезат од Vision EQXX концептот. Централното место во понудата ќе им припадне на идната Е-класа и електричните модели со слична големина. Во врвната категорија пак, покрај сите AMG и Maybach верзии, ќе се најдат и лимузинската и кросовер изведба на EQS, како и S и G класите. Тие заедно до 2026 година треба да сочинуваат дури 60 одсто од продажбата на марката. Финансиски гледано, во истиот период оперативниот профит треба да нарасне на 14 одсто. За полесно остварување на ваквите амбиции ќе биде лансирана и посебна програма која ќе опфаќа најексклузивни преработки, привлечни за колекционерите и најпосветените ентузијасти. Возилата од оваа серија, наречена Митос, ќе бидат произведувани со строго ограничени количини и целосно персонализирани според желбите на купувачите. Првиот модел би бил отворен двосет базиран на актуелниот SL, но засега нема никакви детали за него.